Колку често планинарите? Па секогаш кога имаме време, кога е убаво времето, се организираме да прошетаме малце така. Најчесто ради здравје, ради релаксација. А која е денес агендата? Од каде до каде ќе се пешачи? Од Средно Водно до Крстот до горе. Па се трудам почесто на Водно, главно одам. Од Средно до горе, а некогаш и од полициска станица до врв. Дајте ни една инспиративна порака да ги инспирирате другите кои не го прават тоа. Зошто би требало да го прават? Па прво е убаво да се движиш, второ е убаво да дишиш чист воздух, а најубаво е да си во природа. Доста често планинариме. Моментално денеска ја правиме заедно со Прв за врв и Empire State Building Fitness Центарот турата Водно Матка и го обележуваме денот на ајварот. Колку учесници се вклучени денес во турата? Денес има околу 70 учесници. Некои од нив се веќе нагоре качени, дел одмараме, пуниме вода и се движиме до врв, после идеме накај Матка. Има и бајкери кои што се движат, па некаде би требало да стигнеме околу 15 часот пред кај Матка. Колкава е пешачката стаза од училиштето Кочо Рацин до горе Водно Матка? Од училиштето Кочо Рацин до Матка е 18,5 километра. Се движиме бавно, немаме некои напрегнување, кој побрзо да стигне, не се работи за тоа, туку едноставно уживаме во природата.